Се поголем е бројот на корона пациенти кои се зависни од кислородна подршка. Во моментов во клиничката болница од вкупно 94 пациенти, дури 56 имаат потреба од дополнителен кислород, а потрошувачката на кислород е енормно голема и деновиве достигна до 800 литри. Да, значи линијата е се уште во нагоренот. Ние можам да кажам дека кога правевме проекции за оваа година, се базиравме на оној есенски бран кој што сметавме дека е исклучително страшен, каде што имавме отприлика по 500 литри воден потрошувачка на кислород. Проекцијата ја правевме на тој бран, очекувајќи дека такво нешто нема да се повтори или ќе биде со слична, да речеме, динамика и жестокост, меѓутоа ова ги надмина и сите наши проекции. Ние сега во моментот имаме над 800 литри потрошувачка на кислород, но ќе успееме, ќе најдеме сили, значи граѓаните треба да бидат спокојни, се она кој што треба да го добијат во болнички услови ќе го добијат. Сите пациенти кои се во модуларната болница се на кислородна подршка во овој објект, пополнети се 47-те болнички кревети, а исто толку пациенти има и на инфективното одделение. Бројот на активни случаи на корона позитивни пациенти во регионот и понатаму е висок и изнесува 1296.